Се спојуваат општата болница со здравствениот дом во Прилеп. Со овој чекор државата очекува пред се да заштеди пари, но и да може во некои дејности да се покрие недостигот од медицински персонал. Според министерот Филипче, ова досега се направило во неколку градови. Имало позитивни резултати, особено во делот на покривањето на недостигот на кадар по системот на ротација. Прво се намалува администрацијата, се намалуваат членовите на управни одбор. Има еден директор. Конкретно од Прилеп очекуваме да се реши и проблемот со недостаток на специјалисти во некои од околните градови по система на ротација. Например, верувам дека ќе се реши проблемот со немањето на гинеколог во Крушево. Понатаму очекуваме возилата за итна помош, исто така нивната употреба и бројка да биде многу рационална. Заведе директор на новата здравствена установа која сега се вика Општа болница со проширена дејност. Е назначен сегашниот директор на болницата Драган Богоевски. Според него, итната помош се планирала во иднина да биде сместена во болницата, а ќе имало испојување на дел од техничките служби. Постепено, како ќе се создаваат прилики, дел од тие служби што се од здравствен дом ќе се инкорпорираат во болницата, се со цел прво да се намали на некој начин непотребен дуплирање на кадар, дуплирање на администрација и да се намалат просториите кои треба да се троши енергија, загревање на тој принцип. Пред да започне спојувањето треба да се направи и анализа колкави се долговите на двете институции. Во моментов обврските само на болницата биле 30 милиони денари, а пред се должеле на ковид пандемијата, големите трошоци и намалениот приход на установата.